Ако Грција каже, ние повеќе не правиме проблем за покана зборуваме, не за полноправно членство, тоа е поинаква подлога процедура, само од тоа ќе зависи каква ќе биде формулацијата и дали ќе биде чиста поканата, а не условена. Значи, сакам да кажам, да појаснам, дека генералниот секретар на НАТО никогаш не ги формулира заклучоците, туку тоа го прават земјите членки. Во овој случај и во овој дел за нас, за поканата е најбитно што ќе каже земјата членка која 10 години наназад има формален приговор за нашето зачленување. Владачката структура нема да ги убедува луѓето од ВМРО-ДПМН дека овој договор е добар. Ќе го убедува целокупната македонска јавност дека овој договор е најдоброто нешто возможно во овој политички безбедносен и геостратешки контекст, ако сакате. Значи, ние бараме чист политички став. Ако сте против, излезете и кажете дека сте против заради тоа и тоа. Не да седите дома и потоа да велите заради евентуални некакви легални или правни недоследности дека тоа беше неуспешен референдум.